Добро утро, почитувани слушатели на Радио Лидер, во уште едно издание на Еспресо со Златев и Боцевски ово утро на добро познатата фреквенција 107,4 и добро познатиот вебсайт и фейсбук профил на сите оние кои не следат надвор од Скопје. Вчера еве не прашале пиете ли кафе наутро, бајати сте некако на рати зборувате. Не, вчера бевме малку бајати, тоа е едно. Второ, тука јас сега да им се извинам на гледачите, на слушателите, затоа што заедно со Советот на амбасадорите имаме една работа која што малку ми го одзема паметот, посебно кога наутро ќе почнат сите да доаѓаат на работа и да се интересираат за некои детали околу тоа. Тука му се извинувам и најлипшо затоа што паметот нема се одсука. Про СДС организација бе? Па мене види, таков беше впечатокот, меѓутоа внатре има прекрасни луѓе кои што не се само од СДСМ, туку се од професионалниот состав и од ПДП и од ДУИ и од другите структури кои што еве направија напор да внатре во самата организација да се достигне едно ниво на репрезентативност, да бидат еве сите струи, да речеме на македонското на македонските подолби, политички, етнички и така натаму застапени, со цел да се направи една дипломатска организација која што ќе го штити државниот интерес. Значи едно место каде што ќе можеме да го примустуваме поделбите, да отвараме мостови за соработка, што нели е работа на дипломатите, и да можеме да нудиме една советодавна функција кон општеството, кон Министерството за надворешни работи и така натаму. Така што еве во моментов се трудиме тоа нели да го сториме. Мислам дека успеваме, на крајот јавноста ќе суди, меѓутоа во секој случај во Македонија за жал немаме таа, како да ја наречеме, ја немаме таа тој обичај да вложуваме дел од времето во волонтерски активности, а тоа е клучно и критично, затоа што луѓе кога водени од некои своји идеи, некои своји интереси, некои своји представи, се собираат на едно место, заедно волонтерски работат некоја работа, тука се развива една голема доверба помеѓу нив, тука се развива основа за соработка и на крајот на криштата сите општеството е подобро, ние сме подобри личности и така натаму. Значи таа доверба е клучна дури и кога понатаму стапуваме во друг тип на еве на пример со човек кој што е дел од своето време волонтерски го поминува, јас многу полесно ќе седнам да соработувам. Како со тебе, на пример, лидерот на ВМРО ДПМН е Христијан Мицкоски и порача на Европа, Европа се шегувам нормално, вели ЕУ мора повеќе да се спротивставува на злоупотребите кои власта ги прави во нејзино име, мислејќи на ивица законите за изградба на коридорите кои влегуваат денес по скратена, односно европска постапка. Па со право, затоа што мислам дека Европа сигурно ќе биде критична во извештајот, Липчо. Вели Мицкоски дека врвот на хипокризијата е што се ставаат европски знаменци. Знаеш зошто? Затоа што еве, ајде, сега ќе биде као дежаву за сите што гледале вчера, имав една интересна дебата со Јово Деспотовски. Трагедијата е што се ставаат европски знаменца на прашање што немаат врска со ЕУ, Липчо. Да. Европски знаменца се ставаат за разбивање, ако дозволиш така да кажам, за разбивање на европското законодавство. Ајде да го илустрираме тоа. Во Европа постои директива за работно време, која е шталосно транспонирана. Значи, сега ја користим термини за кои што се нервирам да им кажеме на гледачите, на слушателите. Кој кажеш транспонирано, што значи тоа? Тоа значи дека нешто е пренесено во македонското законодавство. Европско е применето, така? Оваа директива е применета во целина. И сега, под европско знаменце, под знаме на Европска унија се поништува норми европски норми кои што беше составен дел од македонското законодавство. Тоа е моментот кој што пречи. Сега, дали Европа ова ќе го нотира во својот извештај за напредок, ќе го нотира? На што се надева СДСМ во моментов? Нивната надеж е дека заради специфичните односи помеѓу Европската унија и Соединетите американски држави, дека
реакцијата на Европа ќе биде блага и ќе остави простор за овие да ги прават лудилата кои што сакаат да ги прават. Верувајте, нема да се случи тоа. Еве, ви кажам дека нема да се случи тоа. Дека Европа ќе биде критична околу оваа работа. И тоа многу критично. Видете, во однос на оваа работа, ја не знам како ќе реагира Европската Унија, затоа што на крајот од денот овие пари се наши пари, не се европски пари. Овие се пари кои преку кредити ќе ги враќаат нашите деца, нашите внуци. Да. И ние, нели, до крајот на нашите животи. Така што мене ова издигнување на овој проблем на ниво на европски проблем искрено не ми значи ништо. Ама е европски проблем, Љупчо. Апсолутно е европски проблем, затоа што се злоупотребува постапката европско знаменце за да се донесат овие закони. Таа постапка е направена со сосем друг дух и за сосем различно ни закони. Таа е направена за усогласување на нашите закони со европските закони. Сега не имаме една обратна варијанта, имаме деусогласување на нашите закони со европските закони, затоа што се укинува 8-часовното работно време кое нели европска вредност и регулатива која мора да имате доколку сакате да станете земја членка на Европската Унија. Со овие закони тоа се поништува, значи ние отстрануваме од патот европски. Но на крајот од денот парите се наши. Парите не ги дава никој, ниту од Брисел, ниту од Берлин, ниту од Париз, ниту од Рим. Парите ги даваме ние, даночните. Пак ќе ти кажам, Европа ќе реагира. Даночните ги даваме ние, даночните обврзници на Република Македонија. Суштината е дека со овој грабеж кој го прават Димитар Ковачевски и Артан Груби како два крала. Ние у моментов, тоа нек ми го зборев и јас, сега ќе го повториме, ние живееме во еден спартански систем. Значи, Ивица смучеле ние политички теории и историја, нели? Спарта е систем во кој има, нели, два крала. Добро. Владеат со Спарта, еден е за војна, а друг е за, нели, организација на општеството. Имаме два крала, првиот крал е два премиера, се извинувам, го пресликуваме тој систем со тоа што ние немаме за војна, нели, премиер, ние имаме премиер за корупција, тоа е Артан Груби, и ние од друга страна имаме премиер кој за пред народ, нели, кој исто така е дел од таа корупција, но он е за пред народ. Само премиер, тоа е Димитар Ковачевски. Значи, тоа е политичкиот систем на земјата во моментов. Има и совет на старци, исто како во античката Спарта. Ема, тој е клучен таму. Значи, ова со кралевите се така. Па добро, значи, и тука е така. Кај таму советот на старци, тој е као собранието, што е, тие се многу побитни органи отколку овие кралевите во Спарта. Тоа е тоа што го забораваме, тоа е едно, а второ, види, споредбата не е најсоодветна од една причина, знаеш. Па поминале 3000 години. Едно тоа, меѓутоа види, тоа не била држава. Тоа било не бре воен логор било тоа. Па ова е логор за крадење. Не. Тоа е разликата, значи. Значи види, тоа било воен логор, кај што на 8 години ги земале и машкиви и женскиве деца, воспитувани се у посебни установи. Понатаму тоа бил тотален апартхейд, затоа што они владееле врз Месинија. Чекај. Тотален апартхейд бил. Значи спартијатите биле каста за себе и гледаш колку убаво го опишуваш нашето општество. Месинијанците биле оние кои што си работеле на ниви на едно на друго, кои што ги прехранувале, овие работеле за и биле тотално, ајде сега да кажеме, не биле робови, меѓутоа во една тотално не као ние обичните луѓе. Починета, бебе, положба го бара. Малте некако ние и бетер. Дури знаеш кога ги тренирале овие децава, од време на време они си правиле некакви воени походи, вака дури ќе потепаат по некој, нели, да вие што се месинијанците со цел за воспитување во да. Тука кај нас така. Да, а меѓутоа токму заради тоа сите ја гледале Спарта како нешто, знаеш, шлакнато, па тотално шлакнато. Па добро, не, па и ова е тотално. И затоа тоа не можело да опстане. Само овде не е логорот за убивање, туку е за крадење.
Значи, тоа е разликата. Логор за крадење. Логор за крадење и ние сме исто како месијанците, оние кои нели го одржаваат во живот тој логор, затоа што сите ние нели работиме и придонесуваме за они да може да се ги реализираат нивните глупости. Да. Сега, одиме понатаму. Таму има совет за старци кој практично ја владее нели Спарта и тука има совет за старци. Мислам, еве сега да не ги именуваме, минатата недела пробав да ги именувам, па имаше вакви или онакви реакции. Ние, еве само ќе кажеме, зарем стварно мислите дека Димитар Ковачевски и Артан Груби и оние смешни не таму владеат со оваа држава? Ако некој мисли дека Димитар Ковачевски во овој момент има поголема моќ од еден, не знам, Зоран Заев да речем, или дека Артан Груби има поголема моќ од Али Ахмети, Не. се лажете. Значи, едноставно овие луѓе се безгласни букви, тие се само единствено имаат една и единствена цел, тоа е секојдневно да се глупираат. Па се глупираат. Значи пред јавноста и за ние да се занимаваме сега со нив, додека нели во позадина така ревносно и така брутално не крадат, што едноставно не можеме веќе ни да се соземиме од тоа што на дневна основа се случува во нашата Спарта на корупцијата. Значи, Абе види, знаеш зашо ми е проблематично? Сепак зад зборот Спарта пак давам некоја, знаеш, пак има некоја морална димензија која што ми невозможува да ги споредам. има некое витештво у таа. Нели, ме разбираш. Да. И толку затоа те разбирам која паралела сакаш да ја направиш, ама значи треба ќе најдеме да е до понеделник вака малце да најдеме систем. да пролистаме оваа античкава историја. Имало таму, знаеш, такви бандитски републики, знаеш, гусарски едно друго. Ќе најдеме некоја која што наликува на оваа Добро, нашава, знаеш. не е со античка, Не, ви зборам, знаеш, антиката е добра за хеленскиот свет е добар затоа што толку бил расцепкан, внатре можеш да најдеш споредби за секоја буквално. Можеш да Значи најдеш. сигурно има некоја бандитска вака држава која што си окраде и своето население. Би краделе они и Имаме и ние. Не, би краделе они и население вон границите на Македонија, меѓутоа немаат моќ за таа работа и таму е малку поинакво, но се ајде ќе најдеме некоја паралела, знаеш. Управо, ама убаво кажи, има некој вите што знаеш. Има. Како беше мајките ги испраќаат со штит со него или на него едно друго. И сега не знам се кои мајки тука на оваа Тука жени структура. во фирми им отвараат без да Па знаат. не. А исто и тоа морам да ви кажам, почитувани слушатели, работејќи во приватна фирма, сватив дека тоа е невозможно, затоа што за било какво делување на таа фирма, затоа што се е заедничко што имате дома, пример да земете кредит, во оваа фирма е на моје име, јас сум собственик, но за да земе кредит оваа фирма мора да потпише мојата сопруга. Па добро, вие затоа што сте во брак делите пола-пола. Да, Меѓутоа види, ова, знаеш, ова може би семејства кои што едно 300 години имаат пари, па има, знаеш, предбрачни договори, кои што дефинирале што е, знаеш, може и така да е. Иако ја не сум чул дека у Македонија тоа постои, веројатно постои. Да, но така што да не знаеш дека супругата ти отворила тоа во вакви услови каде што по закон ти си информиран, е навистина. Добро, види, со антиката ние сме поврзани, вице. Па добро, тоа е Имаме простор. ние и епикуријанци во наша нели политичка филозофија во Се имаме, не имаме само стоици. Имаме епикуријанци, имаме циници, стоици немаме. Овакво. ќе добиеме, имаме. Да, јас сум валјда од тие циници, не знам. Да. И јас сум во циниците имаме повеќе. Имаме софисти колку сакаш исто. Софисти. Во Македонија врие од софисти. Значи, ние као сите од антика софисти навака да дошле и направиле генетска репродукција до ден денес, некако така ми доаѓа. Но видете, не знам, еве, сега треба да почекаме, можеме, еве, се обидуваме на ова лудило да му дадеме и некаква античка димензија, колку сме успешни навистина не знам. Но суштината е дека овој логор на корупцијата мора да се ослободиме од него, затоа што
Се додека останеме во една ваква позиција, секоја секунда повеќе на овие луѓе како не владеат нас, не ја уништува иднината за 10 секунди, 20 секунди, 50 секунди повеќе. Ни го продолжува тоа. Согласам. Значи, се согласам целосно. Зошто? Ни ја уништува иднината затоа што на крајот од денот, почитувани слушатели, реалноста е дека се ова ќе треба да се врати. Согласам со тебе и она што друго што ќе ти кажам само е дека види, убаво е што сега сме го дискутирали ова често, Љупчо, и понекогаш знаеш ми е тешко вака да зборувам, меѓутоа јас без разлика на сите работи останувам убеден еврофил и тоа е една од точките кај што јас и ти се среќаваме во смисол дека во тој дел дека Македонија треба да биде членка на Европската унија немаме разлики. Убаво е што еве одеднашка гледаме на еден друг начин, значи полнокрвно Европа заживува во Македонија, токму преку оваа работа. Значи, Европската комисија, делегацијата излезе со сериозни забелешки за ова што е собектал Јанка. Ова е невозможно да се случи ако Македонија е земја членка на Европската унија. Невозможно, да повторам. Невозможно. Но, мислам дека следниот извештај на Европската комисија прв пат ќе има едно интересно поглавје околу тоа како се случува корупција во Македонија. Да сме здрави и живи, јас сакам да верувам и се надевам дека ќе го направат ова, до тога што одиме со блок реклами по кои се враќаме да продолжиме емисијата со другите значајни теми. Се враќаме назад во студиото на Радио Лидер, почитувани слушатели. Ово утро тука сме заедно со Ивица, ја анализиравме античката филозофија низ призмата на СДСМ, а сега може ли само една вака работа, понекогаш знаеш, иако ние сме во Скопје, кој што ти понекогаш го малку прежестоко го дефинираш како една интелектуална жабокречина и провинција, сепак Скопје е дел од глобалниот свет. Мислам како колеги дека сме должни да оддадеме почит на еден голем лик од новинарството и од подоцна стана политичар, значи не знам дали знаеш, вчера почина Давид Миранда, партнерот на Глен Гринвалд, сопругот на Глен Гринвалд, кој што имаше една огромна улога во делот со објавувањето на документите поврзани со Едвард Сноуден и расчистувањето на таа цела ситуација. Тој тогаш беше новинар во Бразил, кој што беше приведен во Британија и на кој што му се заканува со 15 годишен затвор, меѓутоа одби да ги даде USB-то, тие мемори стиковите, кои што понатаму му послужија и нему, и на Гринвалд, и на групата на меѓународни новинари кои што ја бране оваа тема. Јас имав честа да го запознам. Моето семејство имаше чест да седи со него, со Гринвалд и со нивните две прекрасни деца. Имавме едно прекрасно дружење. За жал, еден голем борец за светската демократија и слободата на изразување почина од компликации од гастро некои ситуации. Сочувство до Гринвалд и една голема загуба за светското новинарство и за борбата за слобода за изразување. Мислам дека ова го должиме, така Љупчо. Не сме јас и ти само дел сме од една глобална професија, така можеме да кажеме. Апсолутно, да, сочувство до Грен Гринвалд, иначе добар пријател на колегата Боцевски и човек кој ги разоткрил најголемите безбедносни скандали во историјата. Види, секој новинар вела чека една животна сторија, Глен Гринвалд досега имаше две. Да. Така што првата беше ова што доведе до слободување на претседателот, втората беше ова со Лула, претходно беше ова со Сноуден, а иначе Глен Гринвалд почна уште да критикува лагите околу американската интервенција во Ирак и тој има интересен пат. Знаеш ли што имам по професија изворно, Љупчо? Не. Он е експерт за уставно право на Америка и како човек што е експерт по уставно право, поаѓајќи од оние права што се во повелбата за правата, првите 10 амандмана на американскиот устав, оно тука отиде во коментирање, колумнист, од колумнист влезе во новинарството и ево сега еден од
Па јас мислам дека сега можеме слободно да кажеме еден од најдобрите светски новинари, најпознатите, да. Да. Ти не го знаеш, на пример, Дефинитивно. гледам дека вчера една од таа е најпозната од португалското, од бразилското подрачје Моника Бергамо, колумнистка и новинарка од Фолја ди Сан Пауло, и таа вчера излезе со исто соопштение. Таа беше исто така дел од овие два процеси. Значи, не е мртво новинарството, Лјупче, со сите кризи, со барање на модел како да се опстане едно друго. Значи, храброста се гледа по тоа кога се презентира вистината на човештвото. Глен Гринвалд ја презентираше вистината околу тоа дека околу нас расте една мрежа која што ни го следи целиот живот и ни го снима со цел тоа понатаму да се злоупотреби од државните служби, што придонесе кон големи промени во светот, кои што уште за жал не се до крај реализирани. И второто е една голема неправда околу апсањето на претседателот Лула на лажни, како се вика тоа, под лажни обвинувања да се разоткрие. Значи, а можеме слободно да кажеме дека Глен Гринвалд беше тој што го растори бразилското САЕО, вака, да направиме некоја паралела која што не соодветна, меѓутоа види. И во Македонија исто така мислам дека распадот на ова што се случи околу владите на Заев и Ковачевски беа невозможни без трудот на неколку новинари, како тебе, како Горан Момировски, и малку ви помогнавме ние неколку мина коментатори кои што Не, види, Ивица, заедно со вас сме на таа, тоа, вако. јас не сакам историски, има некои колеги кои, не знам, последнава победа или пораз или ово и она се случило ради нив, не се случило ништо поради Меѓутоа, мене. вие го изложивте гнилежот. Тоа мора да го кажеме, да. Јас тука нема да си давам никакво големо значење себе си, затоа што таков карактер сум. Ако на некого му е работа на шалтер да ви ги наплаќа сметките, и зема плата поради тоа. Ако на некого му е работа да биде келнер кој ве служи во кафеана и зема плата да го зема тоа. Ако некој му е работа да биде доставувач, на некој му е работа да биде таксист, на некој му е работа да биде премиер, на некој да биде директор, нас не е работа да го правиме ова. Ама не ме И разбраш. се различно, се извинувам. Добро. И се различно од ова, се различно од тоа ние да ја расклинкуваме нели власта, Не ме разбраш, што сакам значи да кажам. своевиден овакво што е, како се вика. Не ме разбраш што сакам да кажам. Значи, токму заради тоа ве издвоив тебе и Горан, затоа што за разлика од многумина вие не барате партизански споменици. Не барате. Немаме потреба, да. Вие едноставно уживате во професијата која што си ја вршите. Направивте едно разобликување на системот, бевте предмет на прогон како новинари и мислам дека тоа треба да се каже. Ти си скромен, велиш дека тоа не придонело, ја мислам дека многу придонесе. Далеку повеќе отколку да речеме работа на многумина кои што се себметаат себе си за некакви си, не знам, првоборци или било што. Те разбирам. Значи, мислам дека јас сум во право кога зборувам дека имавте ви една голема роља околу целата оваа работа. Agree to disagree, е? Agree to disagree, неголема роља си ги има оние што ги направија сите овие глупости изминатите години. Добро, ама и вие што ги разоткривте. Ама добро, пак ќе кажам, значи не е тоа нешто вау. Ние тоа го работиме и за тоа земаме плата и тука тоа завршува. Колку вие сакате тоа да го гледате на еден или на друг начин, заслугите не се целосно, нели, не може да биде целосно наши, затоа што новинарите се една професија која треба да биде разумот на општеството. Славјанка Петровска има изјава ово утро, пратениците мора да покажат политичка зрелост за уставните измени, вели министерката за одбрана. Липчо, тама се качивме на едно плато, збориме за Глен Гринвалд, за Сноуден и одеднаш... Па сега добре дојдовте во реалноста. Одиме кај Славјанка. Добре дојдовте во реалноста. Одиме кај Славјанка, кај изјава која што нема никаква врска со реалноста, сега, како ти кажем. Тоа е.
Што друго можем да кажем освен тоа ајде. Да. Мислам ова изјава каква роља има за стварноста во Македонија, кажем. Генерално никаква. Никаква тотално, не генерално. Така што еве пред некој ден исто не пред некој ден, вчера зборувавме за посетата на премиерот на Америка. Добро. Во ред, убаво, еве. Значи го посетуваме нашиот стратегиски партнер, клучната земја во НАТО, како што посетувал Зоран Заев, како што посетувал овој, кажи го да е Никола Груевски, како што посетувал Емил Димитриев, што го заборавивме дека беше тој премиер преводен, не посетувал Оливер Спасовски како премиер, како што посетувал Владо Бучковски, Бранко Црвенковски, Лупчо Георгиевски, Никола Клюсев не беше во Америка. Како што посетувал Драголюб Ставрев. Еве се да продолжам знаеш понатаму. Така што во ред ова е убава потврда, убав настан ќе влезе во дипломатските подсетници. Видов дека подпишал договор со Рубин, кој што сега скоро беше во Македонија, меморандум за борба против дезинформациите. Сега, ние како јавност, се разбира и јавноста во Америка, колегите од Америка ќе следат дека ова нема да биде подпис за документ за поведување на државна цензура, да се надеваме, затоа што секогаш кога ќе прочитам во последно време борба против дезинформации, искрено кажам, како викаат американците, се фаќам за пушка, нели? Во смисол дека за мене толку, посебно после ова што го откриен она со досијата на Твитер. Значи, кога ќе видам борба за дезинформација, знаеш, одма не замирисува, него на труе корнена цензура. Така што, точно, борба против дезинформации, пласирани од трети земји со цел да се нарушат стратегиските односи меѓу Америка и Македонија, да, но се што е цензура, не. И сега, за меморандум за борба против дезинформација, не знам дали требало да се оди до, кажи го, до Америка, ама добро. Ако. Да сме живи и здрави. Убаво е, таму беше во Њујорк, беше во Вашингтон премиерот, да се надеваме дека од таму, нели, ќе се врати со подобри информации за тоа како функционира системот за јавни набавки во една демократија, да речеме. Чикаго прогласи вонредна состојба поради мигрантите. Чикаго? Да, градоначалничката на Чикаго. Лори Лајфут прогласи вонредна состојба како одговор на илјадниците мигранти кои се населиле во градот, често во тешки услови за живот, откако ја преминале јужната американска граница за да побараат азил. Америка се затвара, Ивица. Види, кај нив тоа е малку посложено, Лјупчо. Они имаат периоди на затварање, па периоди на отварање. Не знам дали знаеш дека, например, кај нив долго време беше забрането миграција од жултите раси. Посебно од кинезите. Тоа се случува конкретно на 19 век, кога кинеските работници стануваат непопуларни, посебно, знаеш, кај посиромашните американци, затоа што се подготвени да заработат за помали пари. Предходно, непопуларни се луѓето од нашиот дел на светот, Централна, Источна и Југоисточна Европа. Не ги сакаат, различни се, знаеш. Предходно па не ги сакаат католиците, посебно ирците, знаеш, онака. Значи, еден мој пријател кажа, вели, ние, вика, сме општество, вика, кое што секогаш ги мрзи оние кои што доаѓаат, за потоа нив да ги интегрираме, па со нив заедно да го мрзиме тој што доаѓа следен. Иронично кажам, значи. Меѓутоа, ако по нешто е позната Америка, е позната по тоа што имаат една огромна територија, еден огромен континент кој што се уште, еве, ако споредиме територијата на Америка со територијата на Европа, се уште во огромна Америка ненаселен континент. Од друга страна, мигрантите во Америка со векови доаѓале и со векови оставале трага на таа земја, со векови придонесувале таа земја да се менува. Во моментов имаат една огромна навалица од југот,
станува збор за луѓето од Карибите, станува збор за луѓето од Латинска Америка, кои што доаѓаат се населуваат во Америка. Дел од таа миграција е нелегална, меѓутоа сметам дека доколку тоа стане преголем проблем, Америка ќе најде начин како да го разреши и како да ја легализира оваа миграција. Во меѓувреме тече и легалната миграција, инаку околу нелегалната миграција претпоставам дека од твоја генерација и од моја генерација имаш еден лик кој што мислам дека зборувавме за тоа во програма еднашка. Имав еден човек кој што 20 години го не бив видел. Затоа што секојаш како иде во Америка, се Америка е огромна, тоа е како да кажеш одам во Европа. Не можеш се видиш со пријател кој живее во друг дел на Америка. Тој после 20 години дојде во Америка, во Македонија да се види фамилијата затоа што отиде таму на туристичка виза и чекаше да најде некоја амнестија, да најде некоја дупка за да може да си го закони својот престој таму. Конечно успеа, зема државјанство еве го сега. И тоа е дел од таа, како да наречеме, нелегална миграција, нели? Да, чудно, мислам, во ред Соединетите Американски држави очигледно имаат некаква стратегија околу овие работи, но така, како... Па види се, има стратегија. Знаеш што пишува во подножјето на оној кипот на слободата? Дајте ми ги вашите понижени, вашите осиромашени, вашите изгазени, да дојат овде, нели, да си формираат нов дом, нов почеток и така натаму. Значи, сега, кога кажеш дека така си формиран како држава, треба да ги отвориш, нели, рацете и за новите мигранти. Од тоа од една страна. Од друга страна, па не си свесен колку тоа општество интегрира. Значи, веќе првата генерација родена таму се американци. Имаат една невидена интегративна моќ и не само тие. Сите држави од Алјаска до Патагонија на американскиот континент така се израснати како мигрантски општества. Најчесто таа миграција била доброволна, освен во делот на афроамериканците, каде што била недоброволна таа миграција од Африка. Меѓутоа, еве, до ден денес многу мина луѓе си го наоѓаат поубавиот живот на овој континент. Не е само Америка што се судира со тоа, и Европа се судира со тоа. Јас и ти веќе дискутиравме. Тоа не сум ти кажал дека во моментов неколку европски медиуми ја истражуваат приказната која што тука јас и ти ја коментиравме. Имав ја една комуникација преку Сигнал пред некое време и дел од истражувачкото новинарство на сериозни европски магазини ја истражува приказна која ќе дојат во Скопје. Јас се надевам дека ќе можеме некој да го викнеме во студио. Знаеш? Зашто поточно? За убиството на бремената млада жена од Сиера Леоне. Тоа е тема која очигледно македонската јавност многу брзо ја заборави, а не е за заборавање и немаме уште видено дека било кој сносил одговорност за таа работа, а за такви работи паѓаат министри во развиени земји. Лјупчо, ја дофатија темава пресериозни медиуми, ќе дојдат во Скопје пресериозни луѓе, овакво, кои што не во Скопје, генерално во Македонија, и ова ќе пукне како европска тема. Значи, толку сега можем да кажем, сепак работат, нели, колеги се од сферата на новинарството, публицистиката, кои што следат оваа тематика. Ќе ни биде драго да им бидеме поддршка ним овде. Не поддршка, веќе сме им, меѓутоа да видиме сега, не знам, со јазичнава наша политика дали ќе можеме некој да го донесеме во студио. Па не можеме да го направиме, можеме да го снимеме 15 минути, да го пуштиме на англиски, па си то ни. Сега не знам титул. Да. Веројатно нашите слушатели. И се види исто така оваа тема ја дофатија многу чудна коалиција од политиката и општеството на Запад. За мене чудна коалиција. Значи, од една страна станува збор за можеме да наречеме радикална левица, дел од зелените кои што више не можеме да ги кажеме дека се радикална левица, тие се многу либерална структура ми стана кажи ги да вие зелениве. Но исто така нема да веруваш. Дел од овие, како да ги наречем, христијански невладени организации, кои што имаат сериозна црта со човековите права. Интересна работа, значи сите што поаѓаат од хуманизам, оваа тема ја следат. И можеме што сакаме да зборуваме, меѓутоа ова кажа колку Европа се има променето, колку Европа како општество станала потолерантна, поотворена, и колку секое човеково битие
се цени со целата своја совкупност, нели, како една врвна вредност. Значи човековиот живот е една врвна вредност и така треба да остане. И бар ја така мислам. Јас и за ова и за многу други работи кои не се случуваат, би го цитирал Джони Кеш и неговата песна God's Gonna Cut You Down. Вика, but as sure as God made black and white, односно сигурно исто како Господ што ги направил црното и белото, what's down in the dark will be brought to the light. Што е направено во темнината ќе биде изнесено на светлина. Така и ова убиство, така и многу активности за кои може би не знаеме. Ова пробаа да го скријат, не успеа. Не само што не успеа, него ќе биде европски проблем. И тоа сериозен проблем ќе биде. Меѓутоа, знаеш, ја и ти се обидовме, не сме подготвени како општество. Треба да поведеме оваа дебата за тоа нашава политика да промениме. Нема зошто да бидеме ние европски беден. Европската граница се наоѓа во Егејот. Не е на македонско-грчката граница. Македонско-грчката граница е граница помеѓу Европската унија и една земја кандидат. Баш така. И тоа помеѓу Шенген зоната и земја кандидат. Што браниме ние тука? Баш така. Башка никој од овие мигрантиве нема намера во Словенија да остане, не па во Македонија. Ти виде колку се нервираат словенците кога нели со микрофони им дојде да ги прашуваат дали ќе остане тука, викат боже сад човек. Словенија е сиромашна земја, се навреди ја, нели? Меѓутоа тоа јасно укажува која е целта на овие луѓе. На крајот на кришата во Европа беа оние големи транспарентни, нели, добредеде за како се пише за бегалците. Љупчо, онаа тема што ти вчера ја отвори, за жал имаме информации, меѓутоа ајде почекаме да најдеме соговорник околу темата диво населје. Само да ми објасниме на гледачите и слушателите, проблемот ни е што сите кредибилни извори на информација се за жал и за среќа, нели, врзани со она професионална тајност, беа дел од расчистувањето на таа операција. Меѓутоа ќе имаме гости со кои што ќе расчистиме што се случуваше во Македонија на 9 мај 2015 година, значи на денот кога светот славеше 70 години од ослободување на фашизмот. Некој се обиде во Македонија да направи меѓуетнички судир, и тоа во едно од етнички најмешаните општини во Македонија, тоа е Куманово, да направи да го наруши мирот на граѓаните на Македонија под висока цена. Македонија си го одбрани мирот. Висока цена е смрт на 8 херои, полицајци, кои што во тој момент го одбранија мирот и спокојот на граѓаните на оваа земја, една жртва која што Македонија не сме никош да заборави. Вчера дојде една страшна вознемирувачка вест, значи на денот на 8 годишнината од овог убиство, на 8 годишнината од моментот кога семејствата одат на помен на овие 8 херои, во Македонија излезе информација дека ќе бидат пуштени на Косово да ја дослужат својата казна. На Косово, кај што ти кажа, ги испратија со воени почести и ги испратија со како се вика тоа, со компензација за семејствата. Значи ова е еден мега скандал. Тоа е мега скандалот и овој скандал ќе ја сруши власта како ништо претходно, затоа што овде се задира во нешто сосем друго и да привршиме. Ќе затвараме, ајде, денеска од глобални, локални, историски теми убава емисија направивме. До Спарта отидовме, да сте здрави и живи, почитувани слушатели. Јас сум Љупчо Златев, главниот говорен уредник на Радио Лидер и автор на оваа емисија заедно со Ивица Боцевски. Ово утро техничката реализација на Димитар Митровски и Јордан Чаушевски.